Домаќините како ги поздравуваат гостите, знаете? Браво! Се вели „Добре дојдовте“. А како возвраќаат гостите? Е, одлично. Добре ми дојдовте денеска во гостинската соба. Вчера правевме нешто друго, а денеска за Василица вие сте ми гости во гостинската соба. Јас ја уредив за да видите како во постаро време, не многу одамна, луѓето ги средувале собите. Софија праша и рече дека во тоа време немало струја. Имало струја и свеќата и ваквите ламби и фенери повеќе служеле за украс. Еве ги овде. Во тоа време во кое што сега сме, луѓето вака ги средувале. На масата, видете што е ова, имате ли вакви дома видено плетени работи од конец? Да. Кој има видено вакви? Да, да. И сега понекогаш се поставуваат вакви работи на масите, на шкафчињата. Добро, а во помодерно време тоа не се користи. Ама јас ги чувам, јас ги чувам. Овие работи, сега ќе ги покажам од поблиску, овие плетеници ги правела мајка ми и баба ми во многу постаро време. Вие не сте биле родени, дури ни вашите мајки не биле родени. И исто овие, ова не е плетено, ова е везано. Овие бели чаршави со кои прекривки, со кои се покријани овие мали кревети и овие перничиња ги везела мајка ми и баба ми. Овие везени нешта за мене се многу, многу убав подарок. Јас не ги употребувам, ама ги чувам. Тие се подарок од мојата мајка и мојата баба. Пишува четка. Да, а овде би требало, еве, што има нацртано и навезано? Чешел и четка. Е, да. Порано, во тоа време, вакви везеле мајките и бабите, четкарници и чешларници. Тие се ставале на ѕид и се чувала четката и чешелот. А овде над шпорето, гледате што има овде? Една везана крпа, а таа сега имаме во куњите и кај шпорињата, имаме плочки, убави некои работи, а тогаш за да не се прска ѕидот и за да биде убава куњата, се ставале вакви крпи и на нив има нацртано и навезано нешто. Над нашево огниште, над нашево шпоре, јас ги наместив за да видите како тоа изгледало во постаро време. Дали ти си видела ли на вакво нешто досега, ваков четкарник? Јас не сум. Не си видела. Е, па добро, еве затоа ги донесов за да ги видите. Ете ја крпата. Да видиме што пишува, иако малку однопаку ќе биди. „Добро утро“ пишува. Сврти ја да ја видат другарите твои, каква крпа за раце тогаш имале. Сврти, сврти, на неа пишува „Добро утро“. И исто е навезана како овие чаршави. Ама се овде што е сработено, и овие ресички, и ова плетеница овде, сето е правено со раце, рачно. Ама јас внимавам да го сочувам за да можам да му го покажам на моите внуци, вам, на моите деца, како во постаро време се изработувале чаршавите, прекривките и како изгледала една гостинска соба. Сме за оваа шамија, еве, и таа е везана, ја носеле мајките или бабите, може и девојчињата, кога нешто меселе или работеле за да си ја соберат косата. Елено, керко Елено, ти една на мајка, што стоиш, керко, што мислиш, што книга пишуваш?